Продолжувањето на мерката за ДДВ од 5% за продажба на стан до 2023 година е добредојдена за градежниот сектор. Од Комората велат дека успеале да го издејствуваат ова по повеќемесечни апели до властите. Усвојувањето на барањата на бизнис секторот од страна на Министерството за финансии на Република Македонија значи поттик за остварување на планираните инвестиции не само за градежните компании, туку и за над 26 други стопански гранки директно поврзани со градежништвото, изјави Ивица Јакимовски, претседател на Градежната комора на Македонија. Во Струмица продолжува градежниот тренд, изградбата на станови и објекти за индивидуално домување, велат од Урбанизмот. Од Градежната комора во рамките на своите работни групи активно предлагаат мерки за подобрување на состојбата во секторот градежништво. Според нив, капиталните инвестиции се значајни за долгорочен раст на економијата. Сметаат дека со започнување на активности и градежна офанзива на неколку делници, како и на предвидените проекти поврзани со железница, гасификација, изградба нови водоводи, канализации, нови градинки и училишта во повеќе општини во Македонија, тој тренд на негатива ќе се надмине. Според Градежната комора, потребно е да се постави одредена динамика во која точно ќе се знаат обезбедената инвестиција, динамичката реализација, начинот на плаќање, редовното сервисирање во делот на плаќање, редовното извршување на обврските што се предвидени, каде влегуваат и временските услови, велат од Градежната комора.